Вработените од секторот паркови и зеленило при јавното претпријатие Комуналец интензивно работат на разубавување на градот, и тоа преку одржување на зелените површини во централното градско подрачје, на градскиот кеј, по течението на двата брега, на влезот во градот, како и на граничниот премин Деве Баир. Во секторот паркови и зеленило ние се занимаваме со производство на цвеќе од семе до расадување на зелените и украсни површини кои ги одгледува секторот паркови и зеленило во општина Крива Паланка. Така да, тука во оваа фолија, што ја имаме импровизирано направена, примитивна, ама добра е, произведуваме некаде околу 30.000 цветиња во текот на годината, и тоа во три турнуса. Имаме пролетни цветиња, имаме повеќегодишни цветиња, имаме зимни цветиња кои ги ставаме по градот. Така, на пример, ние произведуваме, прв пат почнуваме со љубичици. Потоа имаме далија, имаме таргет, имаме импатиес, имаме петунии, имаме жарчиња, имаме хризантеми. На неколку локации се поставени и редовно се одржуваат цветни декоративни форми за кои цветињата се одгледуваат од семе во сопствениот расадник на Комуналец. Во расадникот годишно се произведуваат околу 30.000 цветиња, и тоа пролетни, повеќегодишни и зимски. Освен тоа, секторот е надлежен за чистење на зелените површини, садење, косење и наводнување на насадите, поставување на саксии со цветиња на канделабрите во градот, а од претстојните месеци планирано е декорирање на цветни фонтани, водопади и поставување на гамбиони. Ние имаме у текот на овие две-три години направено негде околу 20 хектара зелени површини низ градот, кои површини треба да се одржаваат. Имаме повеќе пати во текот на годината косење, потоа собирање на тоа сено, транспортирање на тревата од лице место. Одговорните со порака до сограѓаните да бидат совесни, за да се зачува убавиот лик на општината.